Почитуван заменик министер, јас очекувам од вас како претставници на владата да ги координирате изјавите во јавност, затоа што еднаш министерот за финансии вели од 700 милиони евра, колку што е еврообврзницата, 500 ќе бидат за враќање на поранешен долг, заем, останатите 200 милиони евра ќе бидат насочени за поддршка на стопанството од ковид криза. Сега вие давате друга изјава дека 605 милиони евра ќе бидат наменети за враќање на заем. Утре ќе слушнеме од Заев дека сите ќе бидат наменети за враќање на некој стар заем и така некоординирано ќе слушаме ваши изјави со кои што дополнително ќе ја манипулирате јавноста. Но реалноста е сосема друга. Ако вие навистина имате средства во буџетот со кои што можете да ги финансирате проектите кои што ни ги предлагате, зошто тогаш сега зимаме нов заем? А јас немам против да имаме ние енергетска ефикасност на јавните институции, но зошто повторно да е со задолжување? Ако навистина имате пари кои што сте ги прибрале по основ на даноци на приходната страна во буџетот, зошто не ги искористите на вакви проекти, а не на картици и на популистички мерки? Благодарам. Реплика пратеничката Маја.